Викторија Краљевска и Марко Младеновски од првиот ансамбл на Културно-уметничкото друштво „Српски вест“ се прогласени за најдобар играорен пар на Меѓународниот фестивал на фолклор и настап во Дражевац, а носијата на Ана Стефановиќ е избрана за најдобра стилизирана носија која што е представена на сцената. Од фестивалот во Србија, на кој што учествувале културно-уметнички друштва од Србија, Република Српска, Бугарија и „Српски вест“ од Македонија, членовите на Културно-уметничкото друштво од Куманово се вратија со два пехара и две први места. За Викторија и Марко настапот на меѓународниот фестивал како играорен пар бил изненадување. Наградата ни значи многу. Ова ни е прва освоена награда. Прв пат игравме како пар, како двојка. Прво место освоивме, добивме пехари, диплома. Ние не очекувавме, бидејќи беше ова изненадување за нас. Не се спремивме, не знаевме дека ќе учествуваме. Имаше конкуренција, имаше повеќе друштва што настапуваат. Јас сум 10 години член на „Српски вест“, од првиот годишен концерт. Сега веќе работам со деца, асистент сум на Марко. 10 години настапуваме, учествуваме. Искрено беше премногу изненадување, затоа што не знаевме дека ќе настапиме, дека ќе има тие, како викаат, надигравање парова и слично. Така, уствари, ние излеговме да играме. Први настапија нашите средна група, нашата омладински ансамбл, кои се представија со игри и песни од Кумановско поле. Потоа, нели, за нас непознато излеговме на сцена. Настапивме во работна униформа, немавме носија, бидејќи не бевме спремни, не се спремавме и настапивме јас и колешката Викторија. Првин пуштија, значи, интересно беше затоа што беа три ора во прашање. Едното беше од Република Бугарија, другото беше од Србија и третото беше изненадување релативно за мене, бидејќи јас сум дипломиран етнокорелог, беше Црногорка. Почнавме да игравме, тоа беше чиста импровизација, мораме да признаеме, но, нели, се потпираме на нашето искуство кое го работиме овдека, јас како стручен, кој има завршено и тоа, секако и колешката Викторија е тука, која неизмерно и премногу и секогаш ни е поддршка, не само таа, него целиот тим на „Српски вест“, кој се трудиме да работиме и да придонесеме за ова општество, но и да ги подобриме децата, да ги тргнеме малку од телефоните. Фолклорот во денешно време сме свесни дека го тргаат малку на страна, но прават голема грешка, затоа што фолклорот ни кажува кои сме, а исто така е многу битен за децата. Зошто? Затоа што ја подобрува нивната ментално, физичка и психичка состојба, затоа што додека играат фолклор, дечињата го користат целото тело. Исто така го употребуваат и, така да се изразам, мозокот, односно му даваат најразлични функции и со тоа ја подобруваат нивната ментално-физичка состојба. Изминатите 10 години „Српски вест“ настапувала на голем број фестивали надвор од Македонија. Има добиено стотина дипломи, пехари и пофалници кои што ги разубавуваат полиците во просториите на Културно-уметничкото друштво.